Majko moja, kога би биле твои години во мои раце, би ги продолжил. Но не, тие се во рацете на мојот Господар. Дали ти е доволна мојата љубов, мајка? Таа цврста љубов, која не се менува. Секој околу тебе се менува, освен твојата мајка. Секој околу тебе ќе те напушти, освен твојата мајка. Секој околу тебе во време те остава, освен твојата мајка. Твојата мајка, на кој никој не може да му биде сличен. Твојата мајка, која е створена еднаш и нема да се врати повеќе. Колку ноќи поминала будна, за ти да бидеш одморен. И колку се изморела, за ти да спиеш и да се одмориш. Зарем не се сеќаваш? Зарем не се сеќаваш? Ке заспиеш без покривка, па кога ќе се разбудиш, се будиш со покривка на себе. Зарем не се сеќаваш? Во денот кога стануваш сабајле, па до тебе наоѓаш подготвена храна, па кој ти ја спреми? Кажи ми, те колнам во твојот Господар, кој ти ја спреми? Зарем не се сеќаваш? Кога беше дете во основно училиште, те будеше твојата мајка на сабајле. Таа веќе се разбудила од сабах, за да не ја совлада сонот, за да може да те разбуди. А потоа те облекува и потоа заминуваш на школа. И не те остава, туку седи настрана од вратата и те гледа се додека не стигнеш на крајот на улицата и си заминеш. И таа не знае за мир, се додека не ја преминеш улицата. Зарем го заборави сето ова? О, мајко моја, земи од моето здравие и не биди болна. О, мајко моја, земи од мојот одмор и немој да бидеш уморна. О, мајко моја, земи од мојата насмевка и те молам, немој да плачеш. О, мајко моја, земи од мојата радост и немој да тагуваш. Тоа е мајка, оценети браќа, кога Господарот на небесата и на земјата ни ја ни препорача да сме послушни кон неа. Што прават младите денес со нивните мајки? Што прават мажите возрастни со нивните мајки? Дури некои од младите не ја гледат нивната мајка, освен во некои посебни прилики и погоди. Ги ставаат нивните глави и нивните лица во телевизор или во нивните мобилни телефони. Се колнам во Аллах, се колнам во Аллах, во денешницата повеќето од нас гледаат на екранот на својот мобилен телефон повеќе од лицето на својата драгоцена мајка. Ги прелистуваат страниците на интернет повеќе отколку што ги прелистуваат сеќавањата и насмевките седнати покрај својата мајка. Дури некои од нас гледат во луѓе, во другари и пријатели, па му се насмевнува во лице на неговите колеги во работа и не знае за неговата мајка, освен само кога ќе се врати во неговиот дом и ќе му врати на незиниот селам. И после тоа, што? Што после тоа? Не му зборува. Пејгамберот Мухамед салаллаху алейхи ве селем рече: ако го барете џеннетот, барајте го под нозете на вашите мајки, под нозете на вашите